Почитувани, објавивме два конкретни случаи, големи скандали, со кои обелоденивме незаконско постапување на Петре Шилегов. Имено, Петре Шилегов, спротивно на законот, одлучил како претседател на Второстепената комисија за жалби по јавни набавки да овозможи тендер на две фирми блиски до Социјалдемократскиот сојуз. Значи, не се работи за било кои фирми, туку за фирмата Семос, во која сопственички удел има токму сопругата на Бранко Црвенковски, Јасна Црвенковска, и фирмата Брилијант, која е во сопственост на спонзорот на СДСМ Мите Николов. Ова се јасни случаи на одлучување кое е во спротивност со законите. Првиот случај, Шилегов ја одобрува жалбата на Семос. При отварање на понудите, било констатирано од страна на Комисијата на Централниот регистар дека Семос, како понудувач, нема во понудата доставено модел на договор, иако за тоа бил законски обврзан. Согласно член 36 од тогаш важечкиот закон за јавни набавки, ова треба да е составен дел од тендерската документација. Иако согласно закон немало основ да се прифати приговорот, фирмата Семос го добила тендерот со решение на кое стои потписот на Петре Шилегов. Значи, Шилегов спротивно на законот прифатил жалба на Семос, иако не смеел да го направи тоа. Вториот случај е кога Шилегов ја одбива жалбата на ПК Беско, а тендерот го добива фирмата Брилијант во сопственост на спонзорот на Социјалдемократскиот сојуз. Значи, ПК Беско, иако имал пониска понуда на цена, сепак, неговата жалба не била ниту разгледувана од комисијата на Шилегов, со изговор дека нема потполни документи, нешто што во подоцнежната постапка се утврдило дека не е точно. Почитувани, Шилегов со ваквото одлучување постапил спротивно на законите. Документите кажуваат сѐ. Ова се јасни случаи. Заклучокот е дека Шилегов е вплеткан во сериозен сомнеж за организирано местење на тендери во владата на Социјалдемократскиот сојуз. Според ова, Шилегов е извршителот на овие сомнителни сделки кои завршуваат кај фирми блиски до СДСМ. Апсолутниот молк од Шилегов кажува дека Петре Шилегов и Социјалдемократскиот сојуз бегаат од одговори. Бегаат затоа што се фатени на дело, иако спротивно на законот се одлучувало за јавните набавки. Токму заслугите од времето на местење на тендери Шилегов го направија адвокат и портпарол на богаташите од Социјалдемократскиот сојуз. Господине Шилегов, тоа што молчите не ве амнестира од одговорност. Треба веднаш да одговорите дали местењето на тендери е рецептот како се стигнува до трикатна куќа, два автомобили Мерцедес и Ауди и стан од 88 метри квадратни. Ова секому е јасно дека се работи, се извинам, ова секому е јасно дека со чесна работа и труд не се печали. Ви благодарам.